Добро утро. Добро утро. Добро утро вие. Ова е веќе нели ден кога денот е почнат. Почнат одамна или? Така. Да. Почнат за мене одамна. Кога за шампионот почнува денот? Па, можам да кажам дека како татко на две малолетни дечиња, денот почнува многу рано, веќе во 7 сато сме станати и активно се движиме низ. Сакате да ми кажете дека немате вие дека шампион па дома има да не од извршувате врски. Се уште не ми е почната сезоната, така сум така сум во улога на родител, да. Да. Шампионот обединува насмевка, живот, едукација. Е насловот на она што ни се случуваше последниве денови низ Македонија. Велите иницијатива ваша, пред се, од каде, да речеме, тргна се, тргна идејата. Убаво е кога еден спортист, особено некој кој што има искуство со рицко-брзинските патеки, со сите она што може да се случи таму и воопшто во сообраќајот, да направи еден караван или еден ваков настан во кој што ќе дојдат многу млади луѓе и ќе им каже или ќе им објасни дека не е се во тоа да се вози брзо и да не се внимава на себе во сообраќајот. Баш така како што кажа, иницијативата беше моја, едноставно сакам да им кажа. Мислам дека сум должен на младите тука во оваа држава, на моите идоли, на сите оние што се влюбеници во автомобилизмот, да им кажеме дека едноставно трките се едно посебно место каде што треба ја да се докажувам. Иако сум најбрз на европските патеки овие две години и направив многу рекорди, што не ми дава за право апсолутно никогаш да возам во дневниот сообраќај со таква брзина како што возам на трките. Морам да им кажам на младите, иако е автомобилизмот еден убав спорт, адреналински, сето тоа да го насочуваат на онаму каде што е потребно, токму на тркачките патеки, бидејќи сепак е таму по безбедност. За разлика од она што денеска младите возат, значи, со огромни брзини и со недоволно искуство на сообраќајни сообраќајот, каде што се загрозуваат и самите, а воедно и сите што учествуваат во сообраќајот, без разлика дали се пешаци или останати луѓе. Мора малце да ги едуцираме и да им кажеме да ги вреднуваат вредностите на животот, воедно и на спортот. Колку години имате? 33. Кога бевте помлад или да речеме 20-18 години, мислевте вака или имаше некој кој што ви кажа внимавај, таму може да дојде и смртта многу лица? Не, напротив, немав некој идол што би не советувал вака. Затоа се одлучивме јас и мојот тим да го направиме токму ова што го правиме денес. Мислам дека младите во тие години сосема различно размислуваат од оние години кои што доаѓаат подоцна. Со оглед на тоа што премногу сообраќајки се дешаваат во нашата држава во последно време, а и воедно и она институција каде што возам јас, ФИА, каде што се одржуваат, каде што е покровител на моите трки, е со една кампања за безбедност исто на патиштата, па воедно и јас сум, мислам дека потребен во Македонија во овој дел да ги едуцирам и да им покажам на едно какво би требале се однесуваат во сообраќајот. Поминавте 4 градови, каде беше прво почнавте Прилеп, така? Почнавме Прилеп, да, интересно, значи едноставно сум воодушевен колку многу луѓе присуствуваат на тие едукативни, ајде да кажам, предавања. Може би немате очекувања големи, па баш се случува. Баш така, да. Верувајте, преполни сали, во Прилеп дури трипати се полнеше домот на културата, што бевме изненадени. Тоа беа млади луѓе, она што сакате да го постигнете, така? Не само млади луѓе, меѓутоа доаѓаат и луѓе кои што се заинтересирани да го слушнат моето мислење, мислењето на мојот тим, да едноставно да ги споделиме моите искуства со сите оние што сакаат да бидат дел од автомобилизмот, а воедно и од спортот. Која беше првата реченица која што им ја кажувавте на сите, настапи, да речам? Па, иако не бевте само вие оној кој што зборуваше. Значи, караванот, ајде да кажам, е едукативен. Има едукативен спортски дел, каде што учествуваат повеќе личности кои што ги кажуваат нивните истории, така да имаме една, можам да кажам, еден многу храбар човек кој присуствува на тие настани, господинот Хакија, кој е инвалид, каде што му се десила една сообраќајка, затоа што не ги почитувал тие 20 километри што возел побрзо пропишаното, се десила една фатална случка, каде што, како кажав, веќе 30-тина години мислам дека е инвалид и едноставно од еден добар спортист ја кажува својата историја, од еден добар спортист му се десило тоа што се десило и мислам дека ќе допринесеме и младите, да, сепак да го почитува. Како ми кажавте пред да почнеме разговор, како не се слушаше, велите се слушаше секоја мува која што ја имаше. Верувате, ја бев воодушевен од толку млади дечиња без разлика и од средношколците, значи на толку голем број
баш буквално да не се да се слуша мува кој ќе прелета колку беа заинтересирани за говорот на Хакија и за сите други што разговаравме во. Што беа заинтересирани вас да ве прашаат во неврзан разговор? Мене едноставно ги интересира со колкава брзина одам на тие натпреварувања, колку натпреварувачи има. Е, со колкава брзина одите на тие натпреварувања? Зависи со стазите, меѓутоа се огромни брзини. Да. Ја како што кажав, еден од најопасните спортови автомобилизмот, меѓутоа сепак ја учествувам на трки каде што е тоа под една голема организација и да се десат и да се случат такви немили настани, верувајте дека шансите ви се многу поголеми да ви помогнат сите што се членови таму за да ве спасат од непријатни ситуации. Иако има, значи се дешаваат и смртни случаи на тие трки, автоспортот е таков. На која трка сите. Сега? Скоро, мислам, сега. Минатата сезона, имаше двајца каде што погинаа, жалосно, мои конкуренти, мои пријатели. Меѓутоа, знаеме со што се бавиме, тоа едноставно, такви се правилата да мора да играме по тие правила. Тоа е тоа. Продолжувате натаму, така? Дефинитивно продолжуваме таму, да. Понатаму нема причина зашто да. Не велам и на трка кога ќе се случи што и да се случи така или се застанува се, мораш да е. Не се застанува, имавме немила случка на трката во Регбер каде што на тренингот погина еден наш пријател, мој пријател на тренинг, да, колега, едноставно тоа е голем бизнис и големо шоу каде што мора да продолжите да возите без разлика на психичката состојба во која се наоѓате. Пред стартот се поздравувате, ви посакува среќа да се качите догоре, после тоа го нема, така да многу беше тешко да се извози наредниот ден. Сите тие надпревари што беа, ја за моја среќа победив, меѓутоа горчината остана во мојата душа. Рековте дека нема да ја дадете така лесно на титулата европски шампион во ридско-брзински автомобилизам. Како е, докаде се подготовките? Па како што кажа, две последователни европски титули освоивме благодарение на мојот тим, на моите спонзори. Имаме дилема дали да останеме во овој шампионат, да одиме на освојување на златната кацига, каде што за три последователни европски титули се добива најголемото признание во автоспортот, тоа е златната кацига, до сега никој го нема освоено. Што значи златната шампионат? Кацига сега? Златна кацига е најголемо признание во автоспортот. За, како што кажав, три последователни европски титули, три последователни титули добивате признание златна кацига. Така, добро. Да. Значи ви треба третата ми треба третата да ја освоиме и таа, меѓутоа нов предизвик ни е и учеството на европскиот шампионат на кружни натпревари. Затоа и не ве разбрав, Риковте, ќе го менуваме спортот така, добро. Така, кружни натпревари, каде што на едно повисоко скалило, каде што се пренесува на светската спортска телевизија Евроспорт од и во живо. Се вози заедно со светскиот шампионат, дури некои трки се и предвозење на Формула 1, едно гламурозно натпреварување, меѓутоа како што кажав, финансиите се многу поголеми за учество таму, ние се трудиме како јас и мојот тим секоја минута ја користиме да можеме да најдеме спонзори, да обезбедиме финансии за тоа натпреварување, меѓутоа сега за сега тешко оди. Ќе видиме како ќе биде. И добро, ако освоите златна кацига, ако бидете три пати прв во Европа, поголеми се шансите за слух на некои спонзорите. Колка ви се финансите кои што ви се потребни за тие кружни? Со она што го имаме постигнато до сега, две европски титули, значи на ридските патеки, дефинитивно во Европа гласиме за еден од најдобрите возачи. Има многу понуди пристигнато. Меѓутоа, како и секој македонец, ја би сакал да се натпреварувам под ова знаме, не би сакал да представам некоја друга држава. Сретат ми кажете, имате понуди за други држави да представувате? Дефинитивно, стигнуваат понуди од различни тимови, од различни држави. Како што кажав, ќе се потрудам се уште, мислам дека може да најдеме и да од оваа наша држава да ја представиме на едно добро светло во светот, па ќе видиме дали ќе обезбедиме финансии или па ќе бидеме приморани да одиме во некоја друга држава да представуваме некој друг народ. Во некое друго дружење вака на ТВ екраните ми рековте дека не бевте задоволен од да речеме автомобилот во однос на тоа какви беа другите автомобили или каков беше другиот тим на техничари и така натаму. Како сте сега задоволен? Не бев, се променија, не бев задоволен. Не ги немавте потребните услови да речеме, ете така, баш, така, да. Нашата логистика што имаме за испрамам готово. Во споредба со оние други, тимови е навистина драстично различна, бидејќи сепак се тоа тимови кај што доаѓаат со по 10-15 членови, доаѓаат со специјални готвачи, доаѓаат со голема логистика. Мојот тим е мал, за жал, такви ни се финансиите, меѓутоа без разлика на тоа успеваме да ги победиме. Не име јасно како можеме од една мала држава, од еден мал таков тим да успееме да победиме на едно такво престижно натпреварување и тоа два пати да освоиме европската титула со 9 рекорди од 12 патеки. Верувајте дека кога ќе отидеме таму изгледаме многу поголеми од нив и јавноста што доаѓа на тие трки ни дава големо значи.
Па добро, ќе продолжиме ние така, веројатно така повеќе не следи сриката. Кога ги немаме сите потребни тоа, услови, сега шига, ама така излегува на крајот, нели? Може и тоа, да. Не ми кажавте само на трка колку најмногу сте постигнале? Зависно од стазата. Има брзини каде што се вози преку 230 км на час, меѓутоа на тие патишта, тоа се патишта кои се користат во секојдневниот живот, тоа се патишта каде што нема зони на излетување. Верувате, брзините се огромни. Едно мало невнимание или едно мало несакајно действие во тоа возење може да дојде до фатални последици. Тркачка академија. И многу луѓе кои што се заинтересирани, а вие повторно велите ќе им помагам на сите оние кои што сакаат адреналинот да го насочат на оваа страна. И повторно некако јас велам и тоа е ваш предуслов за безбедност во сообраќај. Значи сите оние кои што сакаат да стигнат, нели да тој адреналин излезе од нив, можат да дојдат кај вас и немаат финансии тоа да го сторат, така. Токму така. Воено и на каравано што ги посетуваме сите градови, носиме делот тие симулатори каде што можат младите да видат за што станува збор, да осетат едно на патека каде што се надпреварувам јас како изгледа да учествуваат се на тркачки автомобил. Иако е преку симулатор многу ја доближува вистинската слика на брзото возење. Ние минатата година отворивме, јас и мојот тим отворивме тркачки виртуелна академија каде што на сите влюбеници на автомобилизмот да им дадеме една шанса да се пробаат. Значи тоа се 10 симулатори кои се поврзани меѓу себе, може да се прават и трки меѓусебни, така да ќе дадеме шанса на сите влюбеници што се колку има, велите стикоа недела се повеќе има многу заинтересирани, има на тие натпреварувања доаѓаат од 30 до 50 луѓе се пријавуваат. И тоа не се многу млади, мислам, не се сите млади, има и од повозрасна генерација и тоа ме радува. Верувате, исклучително брзи дечки, доаѓаат дури и женски, што е малце чудно, да, и на најдобриот на тие натпреварувања ќе дадеме шанса да стварно јас и мојот тим под моје менторство застанеме позади него и да проба еден тркачки автомобил, вистински тркачки автомобил на тркачка патека, онаму каде што реков дека е најпотребно се докажуваат автомобилистите. Ако треба да се кажа што треба да поседува некој човек кој што спортист кој што сака да биде, нели, во автомобилизмот или да оди на тие риско, нели како се планински трки. Патеки да трки, кажете ми што треба да поседува, има ли некаква дефиниција за успех? Нема дефиниција, едноставно освен да сака, едноставно талент треба да има. Па секако, значи добре. Без талент, без тие вештини што се потребни да пробувате со автомобилот, сите тие рефлекси, таа концентрација која треба да имате за тие трки е, ајде да кажам, треба да биде на едно големо ниво. Како што кажав, ово е спорт каде што го ризикувате и животот. Значи, не е ова пливање, не е трчање каде што ќе победите или изгубите, овде се борите со стотинките, се борите да останете на патеката и да се вратите дома жив. Едноставно е сосема различен спорт од сите други спортови, каде што делот стотинката или јадитинката може да ви донесе и прво место, а може да ви донесе и, ајде да не кажам, некој немил настан. Што велат сопругата и децата? Би сакале да продолжите во вториот дел? Таму е нешто кружна патека, па какви се... Кружните трки, морам да кажам, дека се многу по-безбедни од... Безбедни? Да, значи таа набива да одите во... Брзински, дефинитивно, да. Кружните трки, значи кружните стази имаат зони за излетување, каде што иако се надпреварувате со многу повеќе возила, може да дојде до удари, меѓутоа се многу по-безбедни од онаа страна, бидејќи сепак тие се професионални стази каде што има и зони за излетување, за разлика од брдските трки. Не знам што да кажам. Ја би сакал, значи, да се пробам. Не кажувам дека би бил и таму вака доминантен, меѓутоа, здравје Боже, ќе видиме како ќе искочат работите. За крај или за окружување на овој разговор, во кои услови би бил двократниот европски шампион задоволен? Во кожата на двократниот европски шампион или во кожата на Игор Стефановски иѓа? Па, дефинитивно сум задоволен од ова што го имам постигнато сега и со овие услови што ги имам. Морам да кажам дека никој не очекуваше дека од една ваква земја, од каде што автомобилизмот е на едно ниско ниво, дека ќе дојде да... Да, а мислите, да... тие не очекува, вие очекувавате од себе сами, веројатно. Потајно очекувам, да. Меѓутоа не бев толку сигурен дека ќе го освојам ова, бидејќи сепак треба една добра логистика. Благодарение, уште еднаш ќе кажам, на моите спонзори кои застанаа позади мене, мојот тим
кои се иако мала бројка, добро се укомпонирани и секој си ја знае својата работа. Не би менјавал ништо во однос на минатото, но за еднината не би можел да кажам. Сепак амбициите ни се, како што кажав, едно повисоко надпреварување, а зашто да не и некогаш да отидеме на некоја светско првенство, па да пробаме и таму да видиме дали може да донесеме некоја титула. Од фотографиите кои што ги видов, видов колку сте, да речеме, патриот, или сте кој од нас би требало да биде патриот. Може ветување или не може, барам низ вас, ветување дека... дека ќе останете под боите на Македонија? Или премногу е за кој да е од нас, особено за некој кој што сака да се обиде и да проложи натаму, да речеме, да освојува титули, да се бори со себе самиот? Видете, јас сум пред се македонец. Ја неколку пати сум кажал, без разлика од финансиите кои не ги дава, дали сме помогнати од државата или не, ние како спортисти мора да се трудиме да ја представиме оваа држава на најдобро светло, бидејќи тоа го правиме за нашиот народ, без разлика дали е сме помогнати, како што кажа, финансиски. Должност мене како спортист ми е да ги радувам. И тоа е должност тама и во себе, ни себе. Треба, ја колку би сакал, треба, значи, секогаш ќе се трудам кршење, да... да речам, во себе самија. Треба многу, треба многу, верувате. Јас да имам финансиска позадина што ми е потребна за ова надпреварување, не верувам дека нема да направам резултат како што треба. Меѓутоа, како што кажав, ние сме мала држава, финансиите, ја знам дека оваа држава се такви какви што се. Се надеваме дека ќе допре до оние големи компании да видат дека може да ги промовираме надвор од нашата држава во Европа, дури и во светот. И сега подготвени за следното нешто, што е она што не очекува? Па не очекуваат многу интересни работи, не би сакал да кажам сега во моментот да откривам, меѓутоа... има уште некоја надеж да се надпреваруваме, да почнеме да се надпреваруваме во кружните трки, меѓутоа уште, како што кажав, сето тоа е само надеж. Ќе видиме како ќе искочи. Во април почнуваат и двете првенства, па ќе одлучиме во кое првенство ќе одиме. Подготвена ста? Јас физички, психички, да, меѓутоа финансиски се уште не. Можеме повеќе да отворам за сите оние кои што може би се уште не знаат кој иѓа, дека ни треба третата за златната кацига, потоа и кружите патеки, па кружите трки, па дома вашата супруга задоволна и среќна да ме гледа во безбедно издание. Така? Да. Ви благодарам за овој разговор и се надевам дека шампионот ќе продолжува да не обединува сите и да ни кажува дека има нешто што е убаво како адреналин, ама тоа да заставиме за трки, а не да го правиме по скопските и воопшто македонските улици. Так? Ви благодарам и на вас на поканата. Ми беше чест да гостим во вашето студио. Се надевам ќе се видиме во некоја наредна прилика. Се надевам ќе ни донесете некоја убава информација за која сега не смееме да зборуваме, така? Дефинитивно. Да, да. Драги мои, ова беше Игор Стефановски Иџа. Откривме детали, не откривме се, но ќе биде повторно овде. Верувам со уште подобри резултати. Останете на ТВ Нова.